Отчетноста и транспарентноста се наши главни одлики. Денеска пред вас медиумите и пред јавноста сакаме да презентираме дел од проектите, односно што е она што општина Велес го изработи во 2016 година. Но истовремено и да ги презентираме најзначајните капитални проекти кои ги предвидуваме за реализација во 2017 година. Преку цела година редовно одржувавме средби со урбаните и местните заедници. Ги разгледувавме приоритетите кои тие ги кажуваа и врз основа на нив ги реализираме најголемиот дел од проектите во општината. За општина Велес, за градоначалникот, но и за советот, сите граѓани се исти. И затоа гледаме од проектите кои ќе се направат корист да имаат што повеќе лица. Секако, во одредени случаи се запазува и начелото за итност во работата. Во 2016 успешно завршивме 114 проекти, од кои директна корист имаат сите граѓани на Велес. Економијата и натаму останува приоритет број 1. Во 2016 година се гордееме со успешната приказна во која прерасна Маркарт. Таму работат повеќе од 330 наши сограѓани. Македонско-турската компанија Eurobrick Company го рестартираше Киро Чучук. Производството започнува. Исто така STS Textile инвестира и почна со производство во паронешната свилара. Со цел за привлекување на домашни и странски инвестиции, целосно ја уредивме индустријската зона Каластари, која кошта околу 2 милиона евра целосно исплатена. Ја формиравме Мамучево, која по површина е најголема во општина Велес со 43,76 хектари. Во Речани 2 почна да работи Енмон за подобрување на инфраструктурата. До сега оваа година реализиравме 120 проекти, од кои 41 се инфраструктурен проект. Од нив 26 се однесуваат на реконструкција, асфалтирање и бетонирање на улици во градската средина, во населените места, а 15 проекти се однесуваат на поставување на нови водоводни линии. Вкупно се реконструирани 27.000 метри од патна инфраструктура и 14.500 метри водоводни мрежи. Во тек денеска е почната нова реконструкција на улицата Маца Овчарова на водоводните линии. Изградивме 3 нови паркинг простори изминатата година со вкупно 145 нови паркинг места за паркирање во градот. Со тоа бројот на паркинг места порасна повеќе од 600 во градот. Образованието останува една од најзначајните области на која работиме најмногу. Во 2016 година инвестиравме 310.000 евра. Поставивме нови фасади во Коле Неделковски. Исто така во тоа училиште неодамна го пуштивме и новиот систем за ладење и грејење и реконструирана спортска сала. Изградивме ново училиште и го опремивме во село Сливник. Набавивме парен котел во Свети Кирил и Методи, поставивме нови ПВЦ преозори на најладните училници во Блаже Коневски. Во тек е реконструкцијата на нова училница, односно изградба на нова училница во подржно училиште Клуковец. Се реконструираа и тераците и спалните соби и се набавија нови душеци во ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Велес од секогаш бил град на културата. Од 2016 реализиравме 91 културен настан во градот. Вреди уште еднаш да се спомне Питијадата, која беше најуспешна манифестација во изминативе 13 години. Велес го посетија повеќе од 100.000 гости. И тие 3 дена беше центар на збиднувањата во Република Македонија. Останатите традиционални и културни манифестации, рацинови средби, стоби, ИФФ Велес, Вардарска регата Гемиџи се издигнуваат на скалило повеќе. Од најгрдата слика во градот, градскиот стадион, полека прераснува од репрезентативен објект во градот. На полето на спортот реализиравме многу проекти. За прв пат организиравме атлетски полумаратон, по трет пат и пливачки маратон, а посебно не сме задоволни, не радува фактот што финансиски директно општината ги поддржува ГРК Борец и ГОК, односно и Бекарскиот клуб Борец. Но и посредувавме да добиеме стабилни спонзори во клубовите Борец, Гемиџи, кошакарскиот клуб Борец Eurobrick и футсал клубот Велес, кој е апсолутен
шампион од досегашниот тек на надпреварите у лигата. Продолжуваме финансиски да стоиме за останалите спортски клубови во градот. 45 екипи во сениорска конкуренција и 20 екипи во младинска конкуренција поделија вкупно 3 милиони денари. Средства со кои што го покриваме тренажниот процес преку цела година на екипите. Почитувани, 2016 година ја продолживме по сегментот на помош на социјално ранливите групи. Општина Велес купи 2 електромоторни инвалидски колички за ученици, 1 хидрауличен елеватор за лица со посебни потреби. Доделивме финансиски средства за училишен прибор на децата без родителска грижа. Директна финансиска помош добија 136 семејства од социјален ризик од општината. Во овој дел многу е значајно што драстично се подобрија условите за престој во детските градинки. Преку проектот Енерджинет, 5 клона добија нови фасади кои се енергетско ефикасни. Инвестицијата е повеќе од 66.000 евра. Исто така, адаптиравме простор и набрзо ќе отвориме првата градинка во рурална средина. Објектот во село Каласлари потребно е само да го допремиме со мебел и таму предучилишното образование ќе може да стекнат деца од оваа населено место, но и децата на вработените во индустријската зона Каласлари, конкретно од Маркарт. И во 2017 година Општина Велес ќе продолжи да работи со истото темпо. Предвидени се многу проекти, најзначајни ќе бидат. Како прв проект, предвиден е покриен градски пазар. Почетната сума за реализација 12 милиони денари, континуитет во градењето ќе има во наредниот период. Кој изработуваме, значи поминете идејниот проект, кој се изработува и моментот основниот проект и очекуваме за месец дена да го презентираме основниот проект дефинитивно пред нашите сограѓани. Тој е воедно и 10-тиот капитален проект што го ветив како кандидат за градоначалник во програмата на градоначалникот за периодот 2013-2017. Со тоа завршуваме. Останатите 9 се веќе реализирани. Покриениот градски пазар ќе представува модерен објект кој ќе ги исполнува сите стандарди за продажба на храна, подобри услови како за продавачите, така и за купувачите. Во 2017 година предвидена е изградба на водоводната линија за Раштани и Бузалково. Со овој проект е предвидено да се поврзат овие две населени места со вода од градскиот водоснабдителен систем, бидејќи конкретно во Бузалково е алармантна ситуацијата во сегментот на водоснабдувањето. Изработката на овој проект е исто така предвидена со почетна сума од 12 милиони денари и овие денови кои ќе решиме имотно-правните односи, односно кога ќе потпишат собствениците на имотите дека може да поминеме со Цевково согласно проектот, ќе дадат изјава, ќе објавиме и тендерска постапка. Во населеното место Отовица исто ќе се гради водовод и канализација. Овие два проекта се едни од најголемите во општина Велес за 2017 година. Инвестицијата ќе чини 17 милиони денари. Во близината на Башино село ќе се реализираат два инфраструктурни проекти со вкупна вредност од 9 милиони денари. Изработка на нов кружен тек на крстосницата пред Башино село и нов влез во градот. Истовремено, објавена е тендерската постапка за долгогодишното барање на жителите на Башино село. Тоа е пешачки мост надпатник кој ќе ги поврзува црквата со гробиштата на Башино село. Целата документација е завршена, јавниот повик е објавен, согласностите сите собрани. Комплетно ќе ги уредиме и улиците во населените места Челошево и Момутчево. Договорот за реализација на овој проект е потпишан, се чекат само да се подобрат временските услови за да се почне со негова реализација. Проектот чини 12 милиони денари. Вкупната должина, кај што ќе се асфалтираат овие улици, е повеќе од 2000 метри должински. Во наредната година продолжуваме со реконструкција на градскиот стадион. Теренот ни е во совршена состојба, но во 2017 година ќе продолжуваме со уредување на уште едната трибина, каде што ќе поставиме столчиња за нови 1000 гледачи на спортски надпревари и на тренинг надпреварите. Истовремено ќе биде целосно осветлен
градскиот стадион со рефлектори. Индустријските зони и понатаму се многу важен сегмент во развојот на локалната економија. Во 2017 година ќе инвестираме 15 милиони денари во инфраструктурно уредување на улиците во Зените, како и во сателитската населба на езерото Младост. Почитувани, за оваа година предвидовме уште многу проекти. Но имавме само една единствена цел, да го подобриме квалитетот на живот во нашиот град. За прв пат ќе изградиме и велосипедска патека, должина 24 км, затоа што реално имаме потреба од неа. На градскиот парк ќе му го вратиме стариот сјај. Ќе финансираме во нова урбана опрема. Тоа е дел од овие проекти што се предвидени за 2017 година. Да нагласам дека вратите на општина Велес и оваа година што измина останаа отворени за нашите сограѓани. Контактите со граѓаните се основната придобивка на соработка помеѓу граѓаните и локалната самоуправа. Продолжува и понатаму и оваа година, сега до истекот на мандатот, тој начин на комуникација со граѓаните, значи граѓаните можат и понатаму да дојдат секој четврток без никаков проблем и јута и другите денови кога имаат потреба за средба со градоначалникот или со општинската администрација. Заокружувајќи на крајот да кажам дека иако градоначалникот во предизборната кампања вети и достави програма до граѓаните со 118 проекта, до овој момент имаме изработено повеќе од 380 проекта. Точниот број ќе го презентираме за месец дена, односно за месец и пол, за да знаат граѓаните и да имаат увид се она што е изработено и колку средства се потрошени во текот на овој мандат.